Ремијата го одбележа стартот на пролетната полусезона од првата македонска фудбалска лига. Шкендија и Вардар во Тетово одигра интересен надпревар со по еден успешен погодок за конечните 1:1. И вечните ривали Победа и Пелистер одиграа со ист резултат. Работнички и Ренова средбата ја завршија без голови, а единствениот победник во ова коло е Шкупи, кој славеше над Академија Пандев со изненадувачки 5:2. На табелата лидер е Шкендија со 47 бодови, Вардар е втор со 39, Силекс, Шкупи и Академија Пандев се на третата, четвртата и петата позиција. Шести е Работнички со 4 бодови повеќе од Победа, а Ренова, Пелистер и Скопје ги држат последните 3 места од табелата. Следното коло се игра на 18 февруари, а единствено екипите на Ренова и Силекс, силите во рамките на 20-тото коло, ќе ги одмерат ден порано.